Откако пристигна во фризерскиот салон, 9-годишната Јана од Струга беше подготвена да ја скрати својата коса за да ја подари за изработка на перика која треба да заврши кај дете кое боледува од рак. Незината мајка раскажува дека веднаш штом слушнала за иницијативата за донирање коса на американското катче од незиниот град, посакала и таа да помогне некому. Прочитавме на Facebook дека во ова студио може да ја донираме нашата коса и еве Јана се одлучи за едно хумано дело. Прифати лесно, малку си поплака, во смисла да и беше жал за дечињата и брзо се одлучи да ја донира својата коса. Во акцијата се вклучија и локални фризерски салони. Тие бесплатно ги пострижуваат сите оние кои сакаат нови начин да ја искажат својата хуманост. Од мој сознанија, 8 плетенки мислам дека се потребни за се направи една перика. Замислете колку луѓе би требало да донираат косата за да добиеме една перика за едно детенце. Но не е само Јана, или од Охрид се решил на истиот чекор. Па сакав да ја продам први на почетокот и реков ке ја продам, ке земам некој денар, ама не, ништо немаше цена што мој да ми ја платит коса, пошто стварно имав спомени во неј за еден, си стоеше дома, после 4 години се решив да ја донирам. Ардито од американското катче од Струга вели дека собраната коса во соработка со Сдруженијето за борба против рак Борка ќе заврши во Холандија кај тамошна организација која изработува перики од природна коса. Значи, потоа тие перики ќе бидат распределени, значи во кај децата што немаат услови за купување на истата. Идејата произлегува од тоа дека ние претходно, значи сме донирале коса, значи лична коса. Значи овој пат решивме да го направиме тоа на поголемо ниво, со цел да ја подигнеме свеста и локалните сограѓани за една ваква иницијатива. Во меѓувреме, Илја изработил и собствено видео кое го објавил на социјалните мрежи, а преку кое сака да ги потикне сите своји врсници да го направат истото. Донирајте, а не е страшно, не боли, стварно, воопшто не боли. Идејата е слична ваква акција која е поддржана и од амбасадата на САД да има и во иднина. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски.